Јавното предпријатие Градски паркинг конечно се консолидира, има зголемена наплата и покрај тоа што беа намалени цените на паркиралиштата за граѓаните да се излезе во пресред во текот на оваа економска и енергетска криза, а едновремено веруваме дека тоа се должи во најголем број за тоа што нема повеќе слободно паркирање за функционерите и нема злоупотреби на ова јавно предпријатие. Оваа активност е симболично демонстрира каде ние ќе се движиме во едни, односно на кој пат сме тргнати, во која насока движиме. Движиме по насока на професионалност.